Јане Миланов со мнозинство на гласови денес е избран за ВД градоначалник на Општина Штип. Констатирам дека Советот на Општина Штип едногласно избра вршител на должноста градоначалник на Општина Штип, а тоа е досегашниот заменик градоначалник Јане Миланов. Му честитам и му посакувам успешна работа и во останатиот период се до избор на нов градоначалник. За Миланов гласаа 12 пратеници, а тој беше единствениот кандидат за оваа функција. Како председател на комисијата, на кандидационната комисија, можам да констатирам дека има само еден предлог за избор за вршител на должност од Социјалдемократскиот сојуз заедно со коалиционните партнери, господинот Јане Миланов. Денешниот избор на Миланов е континуитет на неговиот досегашен ангажман како заменик градоначалник, а претходно и председател на Советот. Да се заблагодарам на довербата и оно што веќе сите го знаеме дека ова е повеќе обрска, пошто јас немам дилеми дека еве што треба и како треба да го тоа сработиме до крајот до изборите кои што треба да се одржат во декември. На онлайн седницата за избор на ВД градоначалник на Штип не присуствуваа советниците од ВМРО-ДПМНЕ.